Добре дојдовте на нашето патување до црквата Свети Ѓорги, позната и како Свети Ѓоргија Победоносец, сместена во живописното село Кучково, близу Скопје. Оваа црква е дел од манастирскиот комплекс Свети Ѓоргија и е значаен културен и верски споменик во регионот. Изградена е во далечната 1346 година и претставува дел од Македонската православна црква, потпаѓајќи под Скопската епархија. Црквата има долга и богата историја и е важна за локалното население. Иако била запоставена и почнала да пропаѓа, во периодот од 1986 до 1990 година, манастирскиот комплекс бил обновен, вклучувајќи изградба на нови конаци, камбанарија и други помошни објекти. Црквата е архитектонски и уметнички уникатна. Иконостасот е изработен од Петре камењарката од село Лесново и е направен од делкан камен. Внатрешноста е украсена со фрески кои биле обновени од Петре Велешанецот и неговата тајфа. Овие фрески претставуваат значаен дел од културното наследство и се привлечни за верниците и посетителите. Сместена на рид над селото Кучково, црквата нуди одлично место за посета и одмор. Манастирот обезбедува конаци за преспивање и има осветени чешми каде верниците се мијат за здравје и мир, верувајќи во исцелителната моќ на местото. Многу луѓе доаѓаат тука за да најдат мир и духовна поддршка, поттикнати од прекрасната природна околина и духовната енергија на црквата. Со својата долга историја, културно значење и прекрасната локација, црквата Свети Ѓорги во Кучково е вистинско духовно и културно богатство на Македонија. Посетете го ова свето место за да доживеете дел од македонската историја и да ја почувствувате духовната сила која зрачи оваа уникатна црква. Доколку сакате да откриете повеќе за богатото културно наследство на Македонија, ова е место кое не треба да го пропуштите. Благодариме што не следите на ова духовно патување и не заборавајте да се претплатите на нашиот канал за повеќе видеа од убавите атракции на нашата земја.